По неколку годишен застој, експлоатацијскиот бунар за топла вода од системот на експлоатација и реинјектирање на геотерма е вратен во функција. Со спуштање на потопна пумпа со сила од 77 киловати, бунарот повторно ја вади топлата вода од геотермалното лежиште Подлог Бања во Кочани. Сегашното статичко ниво на бунарот изнесува 71,5 метри, а поради падот на статичкото ниво на аквиферот и неговото динамично ниво на тој бунар кој изнесува 24 метри, новата пумпа е спуштена на длабочина од 110 метри, објаснуваат од комуналното јавно предпријатие Водовод. Со изградбата на системот за експлоатација и реинјектирање во 2008 година се изведе топлоизменувачка конструкција со енергетска трансформација на геотермалната вода. Бунарот овозможува експлоатација на 350.000 метри кубни вода на годишно ниво со температура од 72 степени Целзиусови. Тоа што 1 метар кубен топла вода заменува 5,4 килограми мазут представува значајна енергетска заштеда со целосен еколошки ефект како на околината каде што функционира системот, така и со санација и баланс на геотермалниот потенцијал на самото лежиште. Геотермалните води во Кочани се користат за загревање на три јавни објекти на оранжериските комплекси и на приватни индустријски субјекти за затоплување на работните хали. Вредноста на новата пумпа за експлоатацијскиот бунар е 5.710.000 динари. Средства на КЈП Водовод.